Смятам, че ние можем да работим не само с рударския факултет, а и в някои други области, където имаме допирни точки, защото при нас имаме и екология, имаме и икономика и управление и така нататък, така че можем да намерим много други общи задачи, по които да работим. С господин ректора се разбрахме, че въпреки прекъсването на връзката Минно-Диловодски университет, университета в Щип, ние сега започваме интересуване. Какви са вашите очакувания? Моите очаквания са, че дай Боже, благодарение на моя екип и на екипа на университета в Щип, да започнем съвсем скоро да работим по европейски проекти. Имате ли досега съработка с университети и факултети в Македония или ова е първа? В момента сега е първа. Благодарам на посетата на ректорът на Минно-Геоложкия университет от София, професорът Тотев, що найде време да не посети и да ги обновиме връзките, що порно ги имахме много яки и силни връзки с Минно-Геоложкия университет в София, традиционално добри връзки с България. И мислам дека периодът кој следи е прав момент за тоа да добие интензитет во нашите соработки со Република Бугарија и пред се с Минно-Геоложкиот универзитет, затоа што станува збор за еден стварно добар универзитет кој не е само од областта на рударството и геологијата, него и други на него комплементарни науки во делот на, кажеме, на машинството, на електроенергетиката, на заштитата на животната средина, екологијата и другите моменти кои се изучуваат на овој универзитет. Ние добро го познаваме овој универзитет и мислиме дека е право место за соработка с Република Бугарија и мислам дека времето кое следува ќе покаже дека ќе таа соработка добие во својот интензитет и важност, пред се во склучувањето на заедните проектни активности кои ќе следат во европски образовани програми што постои Европската унија и мислам дека колегите од овој универзитет ќе ни помогнат многу како универзитет да се поинтензивно вклучиме во овие европски проекти и европски соработки, бидејќи реков дека ние не смееме да забораваме дека Република Бугарија е членка на Европската унија и мислам дека тоа е важен момент во нашето интегрирање во Европската унија. Јас само ќе споменам дека разговаравме со ректорот Тотев и за некои други форми на образовна соработка во, да кажеме, во овие делови на Европа, кои се комплементарни со она што значи Европска унија во делот на образованието и мислам дека некои тие инициативи ќе бидат веќе дадени од страна на колегите од Република Бугарија, пред се од директорот Тотев, во органите на Европската унија, бидејќи тие се членки таму и може да покренуваат многу инициативи кои за нас е важни во делот на нашето интегративно придружување кон Европската унија. Јас уште еднаш благодарам и мислам дека реков ова соработка ќе вроди со плод и мислам дека ќе имаме успешна соработка. За образованието нема граници и тоа е веќе во Европската унија, сосем очигледно. Не, граници не треба да има за ништо за соработката меѓу нашите два народи и две култури и мислам дека тука добро се разбираме и мислам дека немаме никакви проблеми во таа насока. Професоре, разбрав дека на вашиот универзитет веќе има студенти кои што од Штип од универзитетот кои што се на студентска размена или доправа ќе доаѓаат? Веќе имаме, да, трима човека по Еразъм. И предполагам, че това е самото начало. След това ще бъдат наши студенти тук и ще работим в посока с ректора да правим обмен не само на студенти, а и на професори, да ваши професори да идват при нас, наши да идват тук при вас. Така че има какво да правим за в бъдеще и смятам, че нагласата и на двама ни е за много по-интензивна работа в това отношение.